Добро вечер на сите. Инаку сум меѓу членовите на жирито, по трет пат ми доделуваат трета награда. Веројатно ќе правам бронзен споменик. Ме обвинија за непотизам, а жена ми не ми е роднина. Лек за депресија кај сопругата. Испрати ја во шопинг со твоите картички. Лек за депресија кај сопругот. Испратете го секој петок на ергенска вечер. Сакам да станам мајстор, ама не сакам да бидам чирак. Патентирав смарт огледало, веќе никој не ми работи зад грб. Јас сум модерен залудник, располагам со епитети, а не со пари. Учев на туѓите грешки, сега студирам на сопствените. Машкоста, весела математика. Ми пуштаат водичка, сакаат да се удавам. Продавам градски финти, шифра, селјак. Ми тргнаа по трагата, а јас тапкам во место. Имам швалерка, ама таа не знае, знае чаршијата. Мојот народ е небесен, а јас ни на небо, ни на земја. Вујко ми владика е локален бог, а јас локален шериф. Благодарам. Што не знае интернет, знаат комшивките. Ми скокна стандардот, ги продадов сите магнети од фрижидерот. Сопругата е најдобрата жена која ја знам, а јас знам и дека ништо не знам. Не судете за мене по првиот впечаток, можеби тогаш ме стегале чевлите. Е таа што немам шанси, чекам да си даде автогол. Колку е потопло, толку е поостар видот на мажите. Блескава кариера, од магарешка клупа скокнав на коњ. И уште еден: кога чавките ќе станат градски птици, во полето ништо никој не работи. Благодарам. Барав преку леб погача, ми донесоа половина геврек. Без мака нема наука, освен ако сте професори со еден научен труд. Вчера леќа, ама денес грав. Разновидноста развеселува. Веќе никој не ме чита, прочитал сум. Доволно.